го ќе дојдете до хомскринот на Quizizz, каде што исто слично како и на Menti може да се приклучите на коут и да се вклучите на нечија туѓа презентација каде што ќе учествувате како учесник и ќе следите или да креирате ваша презентација. Е, сега сакам да напоменам дека Quizizz е бесплатно за наставници и за студенти и може да се да се направите профил и да го користите и го користат голем број на едукатори во целиот свет, со тоа што Menti многу често се користи како почеток или крај на некаква работилница, меѓутоа Quizizz може да се користи за буквално целата презентација или целиот час да го проследите од почеток до крај. Е, сега јас ќе се логирам на мојот акаунт, значи можете да се логирате со Google, со Microsoft, со Facebook или со Mail. Значи, јас ќе се логирам на мојот акаунт и тука го гледате хомскринот на Quizizz. Значи, вака. Главно што можеме да направиме во оваа алатка е или да креираме наша презентација, или да искористиме презентација која што веќе е креирана од некој друг. Причината поради која што Quizizz е бесплатна алатка, особено за едукаторите, е бидејќи целта е да се споделува од еден на друг едукатор и да може да се збогати платформата со готови квизови кои што може некој да ги користи. И сега, гледате тука дека можете да пребарувате по различни теми, а исто така може да пребарувате на различни јазици. Јас забележав дека голем дел од професорите и особено наставниците од основно образование ја користат Quizizz, така да можете да најдете готови квизови таму и да ги искористите и само да ги споделите во вашиот клас. Или исто така можете да си направите и ваш квиз. Тука гледате дека можете да користите готови темплейти и слично доколку сте користеле, например, Canva или некаква друга дигитална алатка, на сличен принцип функционира тоа што вие го земате готовиот темплейт и потоа ги додавате вашите информации и она за која што сакате да зборувате. Еве, например, гледаме за функции предавање, ќе го отвориме тоа. Ова е веројатно, може би, да, бугарско. Ама момент да пробам да најдам на македонски јазик. Еве, имаме, например, квиз за обштество од 5-то деление. Е, сега, кога користеме готов квиз, можеме да гледаме колку пати квизот бил искористен, колку прашања има, можеме да го копираме истиот квиз и да го доработиме, или да го зачуваме во нашата датотека. Има две опции на користење на квизот. Едната опција е Live Instructor Led Session, тоа е кога вие предавате на вашето предавање, и го користите Quizizz како интерактивна алатка која што ќе го следи вашето предавање. Другата е Assign, може да го зададете квизот за домашна задача и учениците или лицата со кои што, на кои што им држите обука, после обуката да го пополнат. Може би како фидбек или како подсетување за тоа што се работело на обуката, навистина е широка примената. Е, сега надолу ги гледате прашањата кои што можат да се превземат од квизот. И во оваа ситуација, најголем дел од прашањата се прашања од кои што оне кој што го прави квизот, треба да одбере кој е точно. Само момент ке го запрам екранот, се вклучив како гостин, за да ви покажам како можете да го користите. Од левата страна ке го гледате квизот, а од другата страна ќе гледате како јас работам како учесник на квизот. Само секунда. Дали го гледате целиот екран? Да. Супер. Значи, од левата страна е инструкторот, т.е. јас во ситуацијата. И сега можеме да избереме класична верзија
или инструкторот да го контролира времето кое што ќе биде потребно за одговарање на прашањата. Ќе избереме класично. И сега тука можете да изберете дополнителни опции со тоа што дали тимски некој ќе го решава квизот, дали индивидуално секој ќе го решава или можеби квизот ќе биде зададен како тест, кој што ќе го искористите како наставно ливче или можеби тест кој што ќе го одговарат учениците. Имате опција некои од прашањата да се прескокнат, имате опција да се адаптира прашањето и имате опција да импортирате готови презентации од Google Classroom. Така да широка примена има и во комбинација со други алатки. Е сега ќе го започнеме квизот и на друг, нели, учесниците кои што учествуваат на презентацијата буката или часот ќе се приклучат со Join My Quiz, доколку сакате можете да се приклучите и вие. И ќе го вметнат овој код. И сега од десната страна гледаме како го гледаат учесниците. И сега тука ќе го запишам моето име. Можете и вие да се Треба да го вклучите. Значи правиме ние кодот ова е... паралелно? Да, слободно можете. За да испробате латката вие. Значи со овие броји, Да, 380 380 001. 001. И сега гледате дека учесниците можат да си оставаат коментари. Исто така добро е тоа кај квизис што може да се стимулираат учесниците за да има надпревар, бидејќи тој што прв одговара или тој што точно одговара, многу често нели има лидерборд, па може да го наградите тој ученик и нели може многу да ги стимулирате учесниците да ве следат и да биде обуката на вистина многу поинтерактивна. Е сега тука автоматски ставил тој што го направил квизот дека автоматски стартува квизот по одредено време. Јас сега додадов уште 40 секунди за да ви дозволам време да се вклучите и вие на квизот. Ева, јас се опуцам. Да. Ќе Дали почекам уште гледаш дека некој сум друг. Да, опуцена? да, да. Еве тука и на екранот, мислам дека и сите гледаат. Ќе дадеме уште 20 на секунди, потоа ќе продолжиме. Сега, значи, ќе користиме готов квиз, а после тоа ќе се обидеме да направиме наш квиз. Значи, уште 16 на секунди ќе почекаме. А ово што јас го гледам не е како на твоја слайд. Како десно, секој Да. си има различен. И сега гледате, се одбројува до почетокот на првото прашање. И се слушате, предпоставувам и музика, тоа може да се подеси дали да има музика или да Не, нема музика. нема. А кои беа бројчињата на кодот? А, само секунда. Сега тука не ми го дава. Тоа Мислам дека 380.001 да не беше. да. Ако добро се сеќавам. Да, тие се. И сега можеш да одговориш денка на прашањето. Еве, јас, например, ќе одговарам другарство. И мене ми Ама, кажува мене се дека друго другарство е прашање ми погрешен дојде. одговор, дека тоа е грешен. И кажува дека јас имам 0 поени, а дека Зденка има 2 поени, бидејќи не само што точно одговорила, туку и најбрзо одговорила, а исто така и жаки. Значи во исто време одговориле. Така на вистина се стимулира да бидат брзи и да размислуваат, нели, да го решаваат проблемот многу брзо. Еве сега, на пример, јас повторно ќе погрешам. Доби фаплоз. И сега тука имате дали сакате да искористите нели како џокер за да ви се важи доколку точно го одговорите ова прашање, да ви се важи како два пати точно да сте одговорили со тоа што ќе можете да ги стигнете вашите другарчиња. Така да ве стимулира да продолжите да играте, дури и ако, нели, не сте доволно добри од почетокот, така што сите ученици можат да бидат вклучени.
Ова за децата те ми било интересно. Да. Па дури и за возрастни, ние сме работеле на работилница, еве со цаци, беше навистина интересно како сите беа заинтересирани за тоа што се работи. Јас не гледам што добиваш таму како одговор, си ги одговарам прашање до кога има овде. 28. Има 28, ама можеме да прекинеме за кратко, бидејќи ова е само еден тип на квиз. Мислам дека е доволно до тука и да го прекинеме квизот за да продолжиме да ги истражуваме другите опции на квизот. Жаки, браво, до сега си ти прва. Јас се А занесов во ако се играчите. сложувате, можеме да го прекинеме сега квизот и да продолжиме Мантра дека сум на прва не. останатите опции. Да. Честитки, Жаки. Добро, супер. Много интересно. Е, сега. Само секунда. Повторно ќе ви го споделам екранот. Значи, тука не ги дава кој како одговорил, кое било точно прашање, колку, нели, колку постигнал целиот клас, и нели да можат да се мерат резултатите со цел да можеме нели на следното тестирање да постигнеме уште подобри резултати. Е сега ќе разгледаме други опции. Убавината на Quizizz е тоа што можете да креирате презентација и квиз заедно. Е сега, кликнав на опцијата Start a Quiz и можеме да бараме прашања и да ги импортираме од некој друг квиз во нашата презентација или да почнеме од старт. И сега имаме прашања со повеќе одговори, прашања кои што треба да се подредат, да се поврзи нешто. Ова е многу корисно за, например, деца од основно образование кои што сега ја учат азбуката и може да се поврзи, нели, предметот на сликата со зборот кој што е таму и да се учат децата да читаат. Дополнување на празен простор, влечење надолу, drag and drop, математички одговори, цртање, отворени прашања, аудио одговор, видео одговор и нели анкета. Е сега, сега ги разгледувавме multiple choices, еве сега да разгледаме fill in the blank опцијата и тоа ќе ни биде можеби првиот слайд. Можеме тука да направиме подесување кој одговор ќе ни биде точен. Дали мора да биде точно како што ние сме го запишале, дали може да биде точен број или да содржи нешто кое што е во нашиот одговор. Така да им дозволуваме на сите ученици кои што го одговараат или возрастни кои што го одговараат квизот да имаат точен одговор дури ако не го пополниле буквално точно како што нас ни е запишан. Е сега можеме да додаваме слики, аудио, видео. Дали до тука ви е јасно? Да. Е Да. сега еве едно Да. прашање. Колку мислите дека оваа алатка е применлива во вашата работа? И сега јас тука можам да напишам дека ова е многу применливо во мојата работа, особено откако ќе дипломирам и ќе работам со деца. Може да додадеме алтернативен одговор. И да завршиме, да го завршиме првото прашање. Е сега, веќе ни е готово првото прашање. После имаме ново прашање. Отворено. Дали мислите дека оваа алатка е корисно? И тука можат слободно да се одговараат на отвореното прашање.
И сега веќе имаме две прашања. Зошто не ми скрола само надолу? После тоа можеме да гласаме, например. Како прашањето кои што до сега ги одговаравме. Сега не, еве, ако имате идеја за прашање, слободно. Кафе паузата да биде за 5, 10 или 15 минути. Да. Благодарам. И сега тука пишувате 5, 10, 15, 20 минути. Да подредувате по димензија или по големина или по важност. И после тоа го зачувувате вашиот квиз. Кажуваме, можеме да ставиме слика нели од обуката, можеме да напишеме за кој предмет се работи, за да можат и други нели да го користат, нашиот квиз. Ова би било professional development и подесуваме дали квизот ни е за градинка, за основно одделение, нели middle school, меѓутоа во нашата ситуација, нели основно се уште, средно или факултет или professional development, што е ситуацијата, што е нашата ситуација. На кој јазик е квизот? Сега не знам зашто не ми го дава македонски. Го помина, го помина. Уште предна е Macedonian на англиски е напишано. Да? Да, да. И можеме да го направиме private visible only to you, додека го работиме, или public visible to anyone. Еве сега ќе го направиме public visible to anyone. И сега имаме обуката за дигитални алатки. Еве да пробаме. Може повторно да се вклучите со кодот 655181. Ке ви го копирам и на Zoom. А како сега пак да се логираме? Треба пак на... joinmyquiz.com. Аха, наново пак на линкот. Да. Аха, ова значи, што беше секогаш се вклучуваме на joinmyquiz страната и само го пополнуваме кодот. Значи, quizizz.com ни е за логирање на Quizizz, а joinmyquiz.com е кога се логираме на Quizizz како учесник. Да почекам уште малку. Успеа или да додадам уште 30 на секунди? Еве, сега ми отвара. Малку ми е бавен со интернетот. Нема гајле. И сега исто така може да го споделите.
Кој бројца беше? 655-181. Исто така може да го споделите како линк во ситуација кога, како сега користиме Zoom, преку Google Classroom, преку Teams и нема потреба во тој случај да се логираат сите со кодот. Меѓутоа, кога имаме, нели, кога работиме с ученици, е многу корисно на овој начин да го работиме тоа. Добро, јас гледам прво прашање, сега треба да одговарам, или? Да. А мене ми дава неточен одговор. Веројатно погрешка сум го селектирала дека едно е точно, едно е грешно. А, кога го креирате квизот, селектирате кој од одговорите ќе биде точен, за да може да им излезе на оние кои го пополнуваат. Мислам дека ни даде и супер идеја, што сите ќе се заиграме и на следна работилница ќе направиме, ќе направиме нешто вака да биде интерактивно. Тоа може да го искористиме и кога работиме со возрастни, на почетокот како воведни прашања, не мора да биде баш дека го тестираме, то да го видиме нечеве познавање од темата, за да го знаеме после на кое Точно. Ја спровала работилницата. Или без разлика што и да имаме на било кој делови како некоја интерактивна игра. Може да го направиме и видов опции дека имаше да вметнеме фотографии или видеа, дури може и онака да го збогатиме. Е сега доколку го пополнивте квизот, би сакала да се навратам на тоа што баш сега го кажа Цаци, да ви покажам ситуација каде што еве јас сум го користела како алатка која што ми интегрира и квиз и презентација, со тоа што целта ми беше да го испитам познавањето на студентите на одредена тема, додека презентирам нова тема која што делумно е позната, делумно не е позната. Еве ќе го завршам овој квиз. И Жаки не е повторно прва. Да се вратиме сега на Quizizz, да ги исклучам само квизовите. Е сега во моја библиотека, значи тука имате нотификации, моја библиотека, репортс, нели извештаи кои што сега ги гледавме за квизот. Часови кои што ги презентираме, опции за подесувања, колекции, подесувања на мојот профил и опцијата за логаут. Во My Library ги имам сите обуки квизови кои што сум ги работела. Еве ќе ви ја покажам ова за класификација и видови на настава, да ви објаснам како може да се работи алатката, како превју ќе ви ја покажам, како може да се работи како интегрирана алатка за презентација. Значи, нели насловната тема, само да го исклучам звукот. И после имате, нели, некако вовед во темата, како ќе изгледнината на работата, како децата учат, зошто е важна состојбата на струење, нели ова се што беше корисно за темата која што работев, и после тоа прашање до учесниците. Како се дели наставата? И нели од повеќе избори да изберат една. Еве, например, сега ќе береме екземпларна, ни кажува дека тоа не е точен одговор и продолжуваме понатаму со следното, не знам зашто тука не излегува слика, и после тоа автоматски продолжуваме со презентација, со слайд. Е, сега,
Можете и да импортирате слайдови од, например, доколку сте работеле на PowerPoint или доколку сте работеле на Google Slides, можете да импортирате готови слайдови или на Canva исто така, или можете да ги креирате слайдовите внатре во презентацијата. Е, сега продолжуваме со презентацијата, па после имаме повторно прашање. И повторно одговараме. И повторно продолжуваме со презентацијата. Така што има широка примена, зависно од нели таргет групата со која што работите, најдобро се прилагодува типот на квизот кој што ќе го користите. Да не ја продолжувам, имаме уште неколку слайдови. Сакам сега да ве прашам пред да завршиме дали нешто не ви е јасно, дали во некој дел не бев доволно јасна, имате некакво прашање поврзано со алатката, слободно. За било одлично беше обяснувањето, сепак ќе треба време да се разгледа, да примениме, за да може да биде појасна. Да, апсолутно. Нели, најдобро учиме кога ќе се обидеме самите да креираме нешто. Меѓутоа, зашто и да е, алатката сама ве води низ процесот, нели, на креирање на нов квиз или на нова презентација, слично како што беше тоа и со Ментиметар. И многу слична примена имаат, меѓутоа Quizizz има една додатна, нели, додатен слој на тоа што може да го користите за презентација. А кои биле некои од проблемите што си ги имала ти кога си креирала презентации и квизови? Конкретно ситуацијата на креирање на презентација, ги немаме сите подесувања за креирање на презентација како што би ги имале во алатки кои што се баш наменети за презентација, како Canva, или како Google Slides, или како PowerPoint. Многу се по-основни поставките за нели креирање на слайдот и затоа гледавте дека, еве во презентацијата оваа што ја гледавме, многу поедноставни се слайдовите. Меѓутоа, можеме да направиме, например, презентација на Canva и да импортираме во Quizizz и да ги додадеме од Quizizz само прашањата. Значи, има опција на додавање на слайд од друга платформа. Тоа е, мислам, дека слабата страна на Quizizz. Меѓутоа, интеграцијата на сите овие работи на едно место и можноста за следење на ученици или личности кои што ја следат од конкретната обука, тоа е многу добро, зашто може, например, и да се користи како ајде сега да ги испитаме знаењата на оние кои што ја слушаат обуката пред обуката и после обуката. Немаме потреба нели да даваме ливчиња кои што секој ќе треба да ги пополнува, можеме да го направиме тоа во алатката. Одлично, фала. А имам уште едно прашање. Ако на некого му го дадеш квизот како асайн, оваа десната добра опција, како ја добива тој, по мејл или? Значи, го даваме како линк или можеме да го импортираме, гледате тука преку Google Classroom или да направиме час на кој што ќе се одговара квизот. И можеме или да ставиме дедлайн, почетно време и кога е крајно време кое што може да се искористи за одговарање на квизот. Во пандемијата јас слушнав дека дел од професорите кај мене на факултет го користеа и за полагање на предмети. Аха. А сега скоро сите имаме лаптопи. Каква е функционалноста преку мобилен? Функционално е преку мобилен, со тоа што доколку го користиме за презентација ќе биде многу понамалено, а прашањата се гледаат многу јасно. Ама нели, кога презентираме, ние сигурно ќе имаме некаков проектор, а корисниците само на прашањата ќе одговараат на мобилен. Ситуацијата кога што е објаснував на буката која што ја следевме со Славица, беше, ние сите на мобилните одговаравме на прашањата, а презентерот ја користеше главната презентација за да не воведе во темата. Одлично. Навистина има широка примена и исто така и за студенти кои што презентираат, ученици. А дали има максимално време определено за кога можат да се логираат учесниците како тоа што истекуваа секундите кога почнува? Не, можат и после тоа, меѓутоа мислам дека во таа ситуација се вклучуваат на прашањето кое што тогаш се работи. Мислам дека не можат да се навратат на прашањето кои што се поминати. Одлично.
Super,